Возачот што беше повреден во сообраќајната несреќа што се случи вчера кај Калиманци, почина во болницата во Скопје. Станува збор за лице од Кочани на возраст од 30 години со иницијали БВ. Тој синоќа по 20 часот ја изгубил битката и им подлегнал на повредите, здобиени во несреќата при директен судир на возило и камион. Вчера во 15 часот и 50 минути на магистралниот пат Македонска Каменица — Кочани се случила сообраќајна незгода помеѓу товарно моторно возило Мерцедес со бугарски национални ознаки, управувано од 60-годишен возач од Република Бугарија, и патнички автомобил Опел Аскона без регистарски ознаки, управувано од 30-годишен возач од Кочани. Поради несреќата, од 15:50 до 18 часот и 40 минути, сообраќајот на патот беше во прекин. Возачот на камионот бил задржан во полициската станица Делчево за понатамошна постапка. Се работи на целосно расчистување на случајот и утврдување на причините за несреќата. Ова е шеста смрт на патиштата од истокот оваа година, што уште еднаш ја потврдува лошата статистика според која на македонските патишта се гине најмногу во Европа. На секои 100.000 жители, дури 7,1% животот го завршуваат како жртви на сообраќајни несреќи, што државата ја става во петте сообраќајно најризични држави на европскиот континент. Европскиот просек на жртви во сообраќај е 5,2% на 100.000 жители.